знам, не знам, не знам зошто влегов во пожарот, сакав само да му помогнам, да го спасам. Тоа беше единствена мисла у главата моја у тој момент. Ја бев болен, имав температура 39,8, кога дојде комшивката да ми побара маска за сопругот негов, за да влезе да го спаси соседот, ја без размислување се облеков на брзинка и директно излегов, влегов по соседот да го спасам. Ја кај излегов, видов голем пламен, бев му овде на терасата, беше он излезен. Му реков му да скокне, не сакаше да скокне, влезе, после 5 секунде влезе он унутра и ја без многу размислување влегов по него. Успеав да го извадим, да го спасим. Не ни размислував ни на последице, ни не ни гледав ни пожарот колку е страшен, ни како е, ништо. Влегов, он кога го извадив од соба гореше, имаше некоја алишта тука наоколу, зедов, го изгасив, павкав по него, го изгасив, го извадив надвор, тоа беше тоа. И моментално брат ми у трчање, кога искочив му, трчаше и влезе директно во куќата, баш ми беше стра. Беше и мајка ми, многу викаше мајка ми, врискаше: „Немој, не влагај, не прави, детето, детето.“ Реков: „Што е тие, може, што вика?“ Влезе внутра, вика: „Гори куќата, гори, гори.“ Кога видов, стварно пламен голем, се исплашив, не знам што како и одеднаш искочи со комшијата и така да го спаси. Да не беше, ќе беше све кај што не треба. Па да не бил Мартин, Илија ќе изгореше целиот, да. Да, Мартин го спаси. Веќе 8 месеци работам во пекара и живеам само со мајка ми. Татко ми е починат веќе пред 5 години, кога имав јас 20 години, почина он. Ако ми се пружи прилика, да, би работел како пожарникар, затоа што не се плашам од предизвици, би прифатил секаков вид на предизвик, прилагодлив сум на секаков терен, сакам да помагам на луѓето. Овдека увек било проблем водата, од увек смо немале. Може да се деси по три-четири дена ич да немамо вода. Значи, капка да нема. Среќа тогаш се погоди, малу имаше за пожаров. И комшиеве од горе малу помогна и они со црева да се прска, од доле пожарната само. Почувствував, што знам, као да сум направил некое добро дело, уствари сум спасил човечки живот, што и треба да е мото на секој човек. Ако можеш да успееш да помогнеш на некого, помогни, ако не, да сме живи и здрави.